Да ли знаете дека Нестор Алексиев Мирчевски од државниот врв во 1946 година добил задача за 21 ден да изработи саркофаг за да се пренесат моштите на Гоце Делчев од Софија. За да го изработи саркофагот во рокот, работел ден и ноќ. Подножјето на ковчегот го сочинуваат 4 лавовски шепи. Тетрапод со профирано цокле од сите страни со една вдлабнатина и 2 издадени хоризонтали. На предната страна во средината на барокниот медаљон има лаворов венец, символ на победата, а во него е представен ликот на Гоце Делчев. На страните се представени тогашните грбови на Југославија и на Македонија. На задната страна врежана е символичната порака на македонското знаме «Смрт или слобода» од Револуционерниот комитет. Пред да ја заврши резбата на ковчегот, маката му била што во тогашната работа во вакви случаи секогаш ставал крст. Дилемата му била дали во постојната политичка консталација смее да се изработи крст на саркофагот. Споделувајќи ја маката со присутните, ја добил поддршката и на рачката на капакот изрезбал стилизиран крст украсен со лисја. На 7 октомври 1946 година, со голема свеченост и со највисоки почести, од Софија били испратени посмртните останки на Гоце Делчев во главниот град на тогашната Народна република Македонија, Скопје, во црквата Свети Спас. Ова чествување било едно од најголемите манифестации во историјата на современата македонска држава со највисоки државни и воени почести. Во конаците на црквата е сместен музеот на Гоце Делчев, во кој се изложени парчиња на оружје и други експонати. Може да се најде комитска облека, парчиња оружје од приватни колекции, јатагани, куршуми, пушки и друго. Дали знаете дека цар Самуил, роден 958 година, починал на 6 октомври 1014 во преспа од срцев удар, потресен од морничавата глетка, кој ги видел своите ослепени војници што му ги испратил Василиј. На 28 јуни 2011 година, на централниот плоштад во Скопје е поставен монументален мермерен споменик на Самуил, изработен од бел мермер, висок 5 метри, поставен на постамент со бронзени релјефи. Авторот на споменикот е Димитар Филиповски, а споменикот е изработен во уметничката галерија Пиетро Базанти е Филјо и леарницата Фернандо Маринели од Фиренца, Италија.